Потребни се повеќе средства за примена на технолошки методи за археолошки истражувања. Вака предочија археолозите од Заводот и Музеј Струмица на петтиот меѓународен симпозиум по археологија насловен „Култ, мит, религија“. Според археологот Ване Секулов, овие симпозиуми се можност за размена на искуства. Македонските археолози воопшто не застануваат зад колегите од Европа, но недостасуваат средства за примена на технолошки нови современи методи. Искуството и знаењето се тука, недостасува технологијата кај нас. Значи, начинот на размислување, начинот на обработка на материјалот, како тоа се прима, како тоа се восприема, немаме некоја голема разлика меѓу нив. Сето останато е работа на техника, на повеќе средства, на посовремена технологија, методологија на истражување и така. Државата нема да се откаже од инвестирање во археологијата, кажа националниот координатор за култура при владата Роберт Алагјозовски. Според него, потребно е рационално насочување на буџетските средства во оваа област со цел промоција на културното наследство. Секако, ние сме расположени да ја унапредиме дејноста и финансиски да ја подобриме и ми се чини дека со целиот сектор, со целата фела имаме добра соработка и таа и понатаму сакаме да ја унапредуваме. Во таа смисла, ако нив им требаат нов технолошки парк, ако им требаат подобри средства за работа, ние тоа ќе го овозможиме. На симпозиумот во Струмица учествуваат дваесетина археолози од Македонија, Хрватска, Србија, Црна Гора, Романија, Бугарија, Италија, Германија и Турција, кои ќе имаат можности да ги посетат археолошките локалитети во овој регион.